Универзитет Свети Климент Охридски, Битола. uklo.edu.mk. За универзитетот отворено. Почитувани слушатели, вие сте со програмата на Универзитетското радио Укло ФМ Битола, радио на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, а ова е новото издание на емисијата за Универзитетот отворено. Денешното издание на емисијата е посветено на одбележувањето на патрониот празник на Универзитетот 8 декември, денот на Свети Климент Охридски. Имено со свечена седница на ректорската управа и сенатот на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, која се одржа во офицерскиот дом во Битола, Универзитетот во четвртокот го прослави својот патрон празник. На свеченоста на која присуствуваа поранешни ректори на УКЛО, сенатори, декани, директори на универзитетот, студенти, гости од другите универзитети од државава, градоначалникот на Битола, Тони Коњановски, им се обрати ректорот на Универзитетот Свети Климент Охридски, професор доктор Игор Неделковски. Тој зборуваше за активностите на УКЛО во минатата академска година, но најави и дел од оние кои се планирани за наредниот период. Во рамки на чествувањето беа прогласени најдобрите и најистакнати научници во академската 2022-2023 година, а традиционално беа доделени и наградите на најдобро дипломираните студенти на УКЛО во минатата академска година. Но да одиме поред. Како што кажавме, на свечената седница на ректорската управа и сенатот на УКЛО, на присутните им се обрати ректорот Неделковски. Во продолжение пренесуваме акценти од неговото излагање. На почеток, професор доктор Игор Неделковски рече дека повеќе од 1100 години се слави името на Свети Климент, кој што својот живот го посветил на образованието и науката согласно средновековните стандарди, а сега, славејќи го неговото име, ние ги славиме современото образование и наука. А има и што да се слави, рече тој, истакнувајќи дека УКЛО е универзитет кој во домашниот и европскиот едукативен простор не настапува повеќе сам, туку е дел од Европска универзитетска алијанса. Во 2023 година УКЛО стана првиот и засега единствен македонски универзитет кој стана член на Европска универзитетска алијанса. УКЛО заедно со уште 8 други универзитети од Германија, Франција, Шведска, Шпанија, Италија, Полска, Литванија и Хрватска се здружија во Универзитетската алијанса со акроним COLORS. Ова алијанса во наредните 4 години ќе биде поддржана од Европската комисија со повеќе од 14 милиони евра да основа за етнички наставни програми и научни истражувања, да работи на видливоста на универзитетите во заедницата, да ги поддржува предприемничките вештини на студентите, да го поддржува процесот на доживотно учење, да ја поддржува дигитализацијата и зелената агенда. Најавувам дека УКЛО од 1 јануари 2024 година повеќе не е само регионален македонски универзитет, туку Европски универзитет кој на европско ниво ќе делува заедно со своите партнери од алијансата. Подсетувајќи дека УКЛО од минатата академска година како почесен професор во своите редови го има нобеловецот професор доктор Ден Шехтман од Израел, добитник на Нобеловата награда за хемија во 2011 година, ректорот Неделковски со задоволство истакна дека со големи напори по повеќе годишна пауза УКЛО се подмладува со нов научен и наставен кадар. Минатата година во ова време од ова исто место испративме очајнички крик дека универзитетот старее
и дека ситуацијата со научен подмладок и млад наставен кадар е алармантна. Оваа година славиме. Славиме што изминатата година имавме 30 нови согласности за вработување и вработување некои се во тек, од кои 25 за млад, наставен и соработнички кадар. Тоа е многу повеќе од сите 10 минати години заедно, кога во периодот 2012-2021 се вработиле вкупно 17 наставници и соработници. Ваквата бројка од 25 нови согласности за вработување на наставен и соработнички кадар значи дека само во една година за 10% е обновен, односно помладен наставниот кадар на УКЛО. Се надеваме, оваа пракса ќе продолжи и во наредната година. И испраќаме апел дека во првата наредна измена на законите конечно да се тргне обврската универзитетите да мора да бараат согласност за вработување од надлежните министерства при пензионирање или заминување по друг остов на вработените наставници. Само на овој начин ќе можеме да обезбедиме проста репродукција на наставниот кадар. Ректорот Неделковски со задоволство истакна дека полека се подига рейтингот на УКЛО на меѓународните универзитетски ранглисти на кои е рангиран универзитетот. Потенцираме дека на рангирањето на Webometrics се искачивме околу 1000 места во однос на 2022, а на EduRank не само што напреднавме, туку успеавме да бидеме и второ рангирани од универзитетите во Република Северна Македонија. Со оглед дека светските рангирања воглавно се базирани на научните перформанси на универзитетите, во услови кога константно се намалува државниот буџет за наука, со нашите скромни приходи продолжуваме со стимулирање на научните истражувања. Во таа насока, ректорот Неделковски посочи дека годинава, освен награди на најдобро дипломираните студенти, за прв пат во историјата на универзитетот се наградуваат најстакнатите научници на УКЛО за академската 2022-2023 година, а се формира и клуб на талентирани и надарени студенти со кои посебно се работи со цел да се влюбат во науката. Во своето обраќање пред присутните на свеченоста по повод прославата на патрониот празник на УКЛО, ректорот професор доктор Игор Неделковски зборуваше и за промоцијата на проектот УКЛО мрежа, во кој веќе се опфатија првите научници и организации кои сакаат соработка со УКЛО и со кои заедно ќе се настапува кон трети страни, а ја истакне и соработката со дел од општините во кои делува универзитетот, пред се со општините Битола, Прилеп и Новаци. При тоа рече: Општина Битола ги отвори вратите за нашите студенти, понуди пракса, платена пракса во општинските установи и предпријатија за студентите на УКЛО. И тоа не за еден, не за два, не за 5, за 40 наши студенти. Веројатно е пионер или една од првите општини во државата со овој потик. Општина Прилеп најави дека ќе го следи примерот на општина Битола. На овој начин, не само што студентите ќе стекнат практични знаења и вештини околу функционирањето на јавните служби, туку и општините ќе можат да селектираат квалитетен кадар кој се потешко се наоѓа и ќе се наоѓа заради глобализацијата и флуктуацијата на работна сила. Да го споменам и значајниот потек на општина Новаци, која како рурална општина
се одлучи да ги стипендира младите жители од оваа општина, иако не се на голем број, за нив се многу значајни, кои ќе се запишат на факултет со цел да ја подобри едукативната структура на жителите на руралните средини и ја намали миграцијата кон градовите. Квалитетот на УКЛО е препознаен и од бизнис секторот, кој традиционално нуди значителен број на стипендии за студентите, но целта на универзитетот е многу поголема од само обезбедување на стипендии, рече Неделковски и продолжи. Од 30 септември оваа година ги променивме актите на УКЛО и сега е овозможено практичната настава да се изведува не само во просториите на универзитетот, туку по принципот на дуално образование и во просториите, халите, лабораториите, канцелариите на стопанството и бизнисот воопшто. И тоа не само од кадар вработен на универзитетот, туку и од остакнати стручњаци вработени во самите компании и организации. Затоа, кога се во прашање знаењата, практичните вештини и вработливоста на студентите, сега веќе можеме да ја парафразираме онаа кенедиевска изрека во форма: не прашувај што универзитетот прави за вашиот бизнис, туку што вие правите преку поддршка на универзитетот да се обезбедите квалитетен кадар, а со тоа раст на вашите бизниси, вашата лична благосостојба и благосостојбата на општеството. Годината што е пред нас ќе биде година на јубилеј на УКЛО. Славиме 45 години од основањето на универзитетот. Но славиме и 100 години од почетоците на УКЛО, односно од почетокот со работа на најстарата единица на универзитетот, научниот институт во Прилеп. Но славиме и 90 години од првото студентско организирање на овие простори, формирањето на Битолското студентско здружение во 1934 година. Чин што укажува дека студентот одамна бил стожер на економскиот и општествениот развој на овој регион. Императив ни е тоа така и да продолжи. И ветуваме дека ќе продолжи. Ви благодарам, слава на Свети Климент, да живее УКЛО! Прославата продолжи со доделување на наградите на најистакнатите научници на УКЛО за академската 2022-2023 година и на најдобро дипломираните студенти, но за тоа по музичката пауза.
Како што кажавме, на свеченоста по повод прославата на патрониот празник на Универзитетот Свети Климент Охридски битола, 8 декември, денот на Свети Климент Охридски, УКЛО за прв пат во својата историја додели награди на најстакнатите научници на универзитетот за академската 2022-2023 година. Најдобар научник на УКЛО е професорката Анка Трајковска-Петковска од Технолошко-техничкиот факултет во Велес, а титулата најплоден научник е доделена на професор доктор Рената Петревска-Нечковска од Економскиот факултет во Прилеп. Меѓу академските кадри кои покажа високи резултати за нивниот научен ангажман и посветеност, наградени се и професорите доктор Весна Антовска-Книц од Технолошко-техничкиот факултет во Велес, доктор Билјана Трајковска од Факултетот за биотехнички науки во Битола, доктор Иванка Несторовска од Факултетот за туризам во Охрид, доктор Ангелина Станојовска од Правниот факултет Кичево, доктор Дијана Блажековик-Димовска од Факултетот за биотехнички науки и предавачот магистер Денис Арсовски од Високата медицинска школа во Битола. Од името на добитниците се обрати професорката Анка Трајковска-Петковска.
Заблагодарувајќи се на раководството на УКЛО за иницијативата за евалуација на квалитетот и достигнувањата во научно-истражувачката работа во академската УКЛО заедница, таа рече: Излеговте надвор од рамките на алумни заедницата со препознавање на кадри, дури оние кои не завршиле на овој универзитет, кој што е случајот со мене. А сепак направиле импакт на пошироката заедница, но и за наобразбата на младите генерации. Моето излагање ќе го започнам со изреката на Полард. Ароганцијата на успехот е да мислиш дека она што си го сработил вчера ќе е доволно за утре. Искрено, јас не сонував да добијам награда, но работев со посветеност и истрајност секој нареден ден да бидам подобра верзија од мојата вчерашна верзија. Не да се покажам и да ги поведам другите, туку да бидам подобрата јас. Во текот на моето школување и кариера имав многу добри учители, професори и ментори. Од сите се трудев да го извлечам најдоброто и денес знам каква не сакам да бидам. Од нив научив како правилно и праведно да ги вреднувам работите, како да ги поставам целите, кои ќе имаат значење не само за мене, туку и за другите околу мене. Честопати тие цели беа подалеко од мојот хоризонт, но тоа ми беше вистинската движечка сила за прогрес. Да излезам од собствениот комодитет и да пробам нешто ново. Можев да останам во мојата комфорт зона, но знаев дека таму нема да имам успех. Успехот не беше загарантиран, нели? Како што Форбс рекол, победата е најсладка кога веќе сте го вкусиле поразот. Сепак, напорите, амбицијата и упорноста се исплаќаат. Мојата верба во мотивацијата на вистинските вредности, со ништа преточени во акции, ме доведоа до овој настан на кој што и денес сме собрани. Професорката Трајковска-Петковска со присутните ги сподели и моментите кои и ја означија годината која изминува, напоменувајќи дека, како што рече, круна на сето академско творење, не само за мене, сметам и за целата академска заедница на УКЛО, беше посетата на нобеловецот доктор Ден Шефтман. Најнапред сум благодарна што професорот се одзва на мојата покана и не почести со неговата посета, а потоа неизоставен дел е и улогата на ректорот и неговиот тим што сестрано ја поддржаа ова иницијатива. Своето обраќање професорката го заврши со незиното размислување дека животот го разбира како сцена. Секој треба да ја одигра својата улога, да бидеме оригинални на таа улога, така што никој друг не ќе може да ја имитира. Да ги искористиме малите моменти во животот, да си го направиме собствениот музик, и така да ја постигнеме уникатност. Никогаш не плашете се да бидете поразлични, осамени или единствени. Плашете се ако сте исти со останатите. И како што познатиот Стив Джобс кажал, бидете гладни, жедни, љубопитни со знаење за нови вредности. Обкружете се со луѓе кои што делат идеи и визии со вас, така да се чувствувате како вечен студент кој учи и истражува. Знаењето е најголемото богатство што може да го поседуваме без страх да бидеме ограбени. Вие сте со програмата на Универзитетското радио УКЛО ФМ Битола, ја следите емисијата за Универзитетот отворено. По музичката пауза и за прогласувањето на најдобро дипломираните студенти на единиците на УКЛО. Останете со нас. Ne me prašuvaš,
Дали ти е се едно, не ми кажуваш, како ми е не сваќаш, не ме прашуваш. Дали ти е се едно, не ми кажуваш. Едно срце имам, душо, срце влюбено, по тебе ми чука бие ко излудено. Едно срце имам, душо, срце скршено, нема не вери да трпи, се е свршено. Како ми е не гледаш, не те засега, толку ти е неважно, каде од сега. Како ми е не гледаш, не те засега, не гледаш, а во мене нешто умира. Едно срце имам, душо, срце влюбено, по тебе ми чука бие ко излудено. Едно срце имам, душо, срце скршено, нема не вери да трпи, се е свршено. Едно срце имам, душо, срце влюбено, по тебе ми чука бие ко излудено. Едно срце имам, душо, срце скршено, нема не вери да трпи, се е свршено. И еве неповторно назад во студиото на Укло ФМ Битола, ја следите емисијата за Универзитетот Отворено, која денеска е посветена на прославата на патрониот празник на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, 8 декември, денот на Свети Климент Охридски, која се одржа минатиот четврток. Традиционално, во рамки на прославата на патрониот празник, Укло им додели награди на најдобро дипломираните студенти, со што Универзитетот го вреднува вложениот труд на студентите, посебно на оние чии високи успеси заслужуваат почит и восхит. Тоа се Христина Димитриевска и Христина Нунеска од Економскиот факултет Прилеп со просечна оценка 10. Јасна Талевска од Педагошкиот факултет Битола со просек 9,96, Наташа Присигјанец од Правниот факултет Кичево со просечна оценка 9,95, Елена Стефановска од Техничкиот факултет во Битола со просек 9,85, Теодора Силјановска од Факултетот за информатички и комуникацијски технологии од Битола со просек 9,80, Јована Јоновска од Факултетот за туризам и гостителство од Охрид со просечна оценка 9,60, Ана Талевска од Ветеринарниот факултет во Битола со просек 9,57, Јасмина Манич Кузмановска од Технолошко-техничкиот факултет од Веле со просечна оценка 9,41 и Ивана Муковска од Факултетот за безбедност во Скопје со просек 9,38. Од името на најдобрите студенти се обрати Христина Нунеска од Економскиот факултет во Прилеп. Еве што рече таа.
Тешко е да се сокрие возбудата и радоста на овој ден. Чест и задоволство ми е да ви се обратам на оваа свечена седмица во моје лично име и во име на најдобро дипломираните студенти. Признанието за најдобар студент за нас представува потврда за нашиот досегашен труд, но и мотив за уште поголеми цели, достигнувања и нови амбиции. Сеги сме што испишавме една успешна приказна со укло, која веруваме дека ќе биде мотив за идните генерации. На моменти тешко, на моменти лесно, но сепак ние успеавме и денес стоиме гордо исполнети со радост и задоволство за нашиот успех. Ви благодарам што верувавте во нас. Ви благодариме за развиената мрежа со бизнис заедницата, благодарение на која многумина од нас се дел од големите компании. Ви благодариме што го цените нашиот квалитет и ни овозможивте да преминиме другата страна на катедрата, започнувајќи со позиција на демонстратор. Во име на сите студенти, ви благодариме што го слушате нашиот глас. Упатуваме голема благодарност до нашите семејства, кои секогаш се нашата неизбежна поддршка. Благодарение на нив, ние сме денес тоа што сме. И на крај би го цитирала Малком Екс, кој вели: образованието е пасош за иднината, бидејќи утрото им припаѓа на оние кои од денес се подготвуваат за него. Ние го добивме тој пасош, а сега останува да ги исполнуваме со нови содржини неговите страници. Како идни алумни на укло, ви го ветуваме нашиот понатамошен професионален развој и раст и надминување на очекувањата, како што вие ги надминавте нашите. Ви го честитам патрониот празник на сите и ви благодарам. На крај да кажеме дека програмата по повод прославата на патрониот празник на укло беше збогатена со уметничко-музички содржини во интерпретација на ученици од Државното музичко училиште во Битола, а одбележувањето се одржа во офицерскиот дом, институција со која укло на прославата потпиша меморандум за соработка. Предходно во чест на патронатот се одржа работна средба со членови на Советот на ректори, а повеќе делегации положија букети цвеќиња пред споменикот на Свети Климент во дворот на ректоратот. Во рамките на прославата беа промовирани и нови 19 доктори на науки на укло. Со ова го завршуваме денешното издание на емисијата за Универзитетот отворено на Универзитетското радио Укло ФМ Битола. Емисијата тонски реализира Љупчо Цветковски, а и уреди и водеше главниот и одговорен уредник на Укло ФМ Битола, магистер Сонја Тантарова Груевска. Останете понатаму со нас на 90,8 МГц. Easy.
Укло FM Битола, декември 2023 година. 24 часа секој ден на 90,8 Укло FM Битола.